големината на еден човек се гледа во моментите кога она што го примил како дар е подготвен да го сподели со страдалниците околу себе. Токму таков хуман гест направи 13 годишниот Давид Стојановски од Кратово, детето кое боледува од карцином и за кое целата македонска јавност се крена на носе. Тој го посети домот на семејството Павловски од Кратово за да му подари од срце 1000 евра на својот над сограѓанин кој неодамна тешко настрада во сообраќајна несреќа. Денеска дојдам вака е батко Далибра за да му дадеме мал подарок, зашто и тој има претрпено на сообраќајна несреќа. Сакам да покажам дека и луѓето имаат хумано срце и да помагаат на други луѓе. Жените хуманистки од Кратово, Гордана Накова и Јагода Ивановска, кои безброј пати помогнале на многу загрозени семејства, уште еднаш порачаа дека само добрите дела остануваат да се паметат. Добрината со добрина се враќа и се надевам дека ќе дадеме добар пример, дека и малите и големите донации што ги прими Давид, сакаше да ги подели со некој. Давид Стојановски денови ќе започне со хемотерапија, а наскоро по трет пат ќе замине во Австрија за да ја вгради потребната протеза на ногата.